Центарот за странски јазици Максима Еду во пресрет на Нова година подготвува едно изненадување. Овде сме во салата на Кино Балкан, поранешен, сега Дом на култура, да ја прашаме Билјана, раководителката на Школата за странски јазици, за какво изненадување се работи. Вака, добро вечер, нели, првен, ви благодариме на присуството. Се работи за едно мало внимание, значи, приредено од нас за нашите ученици. Цела година ние со нив се дружиме, учиме, се трудиме и на забавен и интересен начин. И сега тие мислам дека заслужуваат едно, нели, мало внимание, едно изненадување во кој ќе учествуваат гроздоберчињата, ќе учествува реплика прва, значи со некои од нив, нели, некои нивни ликови, нивен скеч, некои од песничките и секако подароци за секој наш ученик од Дедо Мраз. Максима Еду е центар за странски јазици. Кажете ни сосем кратко за личната карта на куќата. Па вака, ние постоиме, трета оваа ни е учебна година, значи од самиот почеток се трудиме нашите ученици да ги забавуваме, при тоа, значи, и тоа што го заслужуваат внимание да го добиваат, односно безброј активности за нив приредуваме, поврзани со културата и образованието, значи, пред се. И сега овде денес, значи, по повод Новата година, со Дедо Мраз, ќе видите, значи, што приредуваме. Се надевам, значи, ќе бидат присутни сите, поголем број од децата се веќе стигнати, тие очекуваат и ќе видиме како ќе. Максима Еду, односно Дедо Мраз, им подарува по едно пакетче бесплатно, така? Да, да, се разбира, значи, бесплатно за секој ученик, за секој што ќе дојде тука, значи, тоа го добива заслужено, се разбира. Благодарам. Максима Еду нека настави понатаму да ги учи децата на странски јазици, тоа квалитет. Така, да, настојуваме и ние, се надеваме, нели, и на поголем успех и следната година, иако, значи, оваа година нашите ученици се успешни и така и да продолжиме, се надеваме и ние. Посакуваме, значи, успех пред се во образованието, во нивната наука, здравје, среќа, радост за сите. А Дедо Мраз што ќе препорача на децата заедно со Максима Еду? Дедо Мраз може само да каже дека ваква идеја се праве да биде најефикасна што може, затоа што се раѓа и се праве еднаш у 10-те години. Ова е оригинално идеја. Ова пооригинално идеја не сум видел. Ова е само краток дел од тоа што ќе ги фалам јас нив. Добро ќе ги фалам таму на сцена, затоа што Максима Еду ептен заслужува да бидат пофалени. 2019-та да газат уште појако. Секој ќе газат појако, во тоа не се сомневам, затоа што ги знам како функционираат. Работа, работа и само работа.